Во март почнува со работа леарницата во Пробиштип. Се работи за инвестиција на руската компанија Кранфилд Фаундри, која во Пробиштип изгради леарница за челик и производство на челични производи. Објектот зафаќа површина од околу 8 хектари, а се состои од производствен погон и административна зграда на 15.000 метри квадратни. Според последните информации од општината, со работа ќе се започне за околу 3 месеци. Последните информации кои што ги имаме, бидејќи таму е во ингеренција на Владата на Република Македонија, потпишаа договор за зголемување на капацитетот, односно дополнителни 20 милиони денари за наредните 5 години, она кое што го имам од кабинетот кај министерката Несторовска за Апостолска за странски инвестиции. Планот на Кранфилд Фаундри дека до март 2019 година веќе ќе почне со производство. Инвестицијата на компанијата е околу 15 милиони евра, а се очекува етапно да се вработат околу 300 лица. Во првата фаза предвидени се 150 вработувања, од кои 50 работни места се за лица со високо образование. Ова дава надеж на малата општина Пробиштип за вработување на голем број жители, а особено на младите кадри. Инаку, Кранфилд Фаундри е компанија основана од руски капитал, во семејна сопственост, чии основачи имаат долга традиција во металургискиот сектор во Русија.